Започнуваме со најновото издание на регионалните вести. Драстичните промени на температурите негативно влијаат врз здравјето на гостиварци. Особено страдаат хронично болните, постарите лица, трудниците и децата. Итната медицинска помош периодов има зголемен обем на работа. Температурните разлики и големите промени во временските прилики ги полнат лекарските ординации во гостивар. Од драстичните промени на времето најчесто страда здравјето на хронично болните, постарите лица, трудниците и децата. Во гостиварската служба за итна медицинска помош периодов бележат двојно повеќе повици од граѓани со сериозни здравствени нарушувања предизвикани од времето. Наврзо промени на времето и пат на температури, организмот реагира, зависи од имуношки систем, реагира болно. Најчесто сензитивни на овој промени на температури се хронични болни. Хронични болни, тука ќе наведеме диабетот, пациенти со диализа, па тука спаѓа, во ова група спаѓаат и стари изнемоштени пациенти, бремени жени и бебињата. Нашата служба во овие задните 5 дена, 7 дена имаме пораст на пациенти. Ако сме имали 5 повеќе, сега имаме 10. Лекарска помош периодов најчесто бараат диабетичари, пациенти со покачен крвен притисок и тешкотии со органите за дишење. Докторите велат дека одредени здравствени проблеми може да се спречат и да се држат под контрола, доколку граѓаните се придржуваат до нивните совети. Нашите препораки или превенција, вентилација на просторите, кај работиме, кај живееме, треба три пати на ден по 10 минути да ги вентилираме, отворајќи прозорите. Земање течности, кои течности? Течности, топли течности во вид на чаеви. И оваа популација треба да се имунизира, т.е. вакцинација. За овие денови ќе почне и вакцинација на популацијата по широко север, кој организира епидемиолошкиот завод. Да се избегават од затворени простори. Затворени простори се тие барови, што земја пожежирни свободат, се пуши таму, има дим. Пак треба да се внимава. И преку викенда, ако имаме добар денот со сонце, да излеземе на свеж воздух во овие туристичките места. Ризиците по здравјето на граѓаните остануваат и понатаму. Понеколкуте топли и суви денови кои ги оставаме зад нас, метеоролозите за наредниот период прогнозираат врнежи и значителен пат на температурите. Ниски температури и снег на планините, најавуваат синоптичарите. Викендов минималните температури во Тетовско се очекува да се спуштат и до нулата. Претежно облачно време со повремени врнежи од дожд и ниски температури не очекуваат наредните денови. Според синоптичарите, ниските температури се условени од врнежите од снег кои се најавуваат за планинските места. Во Тетовско до крајот на денот ќе се задржи претежно облачно време, со тоа што во текот на попладнето и преку ноќта ќе има слаби и локални врнежи од дожд. Температурата во Тетово денес до околу 16 степени. Во текот на утрешниот ден ќе преобладува променливо облачно време, со тоа што кон крајот на денот повторно се можни слаби врнежи од дожд и во Полошкиот регион. Во текот на ноќта, утре, поради спуштање на студен воздух од север, како и во петок во утринските часови, на повисоките планини, токму во северозападен дел од денева, врнежите ќе поминуваат во снег. Се очекува висината на снежната граница да биде околу 2700 метри надморска висина. Инаку утре ќе дува умерен до засилен северен ветер, кој ќе услови утре и во наредните денови температурите да бидат значително пониски. Утре дневната температура во Тетово ќе достигне околу 13 степени, а поради разведрување во текот на викендот, утринските температури ќе бидат доста ниски и во Тетовско ќе се спуштат околу нулата. Бидејќи не очекуваат ниски утрински температури, останува и пораката за носење на потопла облека, а се со цел избегнување на настинки.
Родовото буџетирање е една од мерките со која може да се влијае за надминување на родовата неравноправност. За него и за вклученоста на жените во обштествените дејности, денес се зборуваше на тркалезна маса во Камењане. Да се поттикне обштеството и самите семејства и конкретно жените да бидат повеќе вклучени и ангажирани во обштествените дејности кои ќе им даваат можности за себе реализирање и издигнување на едно повисоко обштествено ниво. За ова и за родовата еднаквост и родовото буџетирање, денес се разговараше на тркалезна маса во Камењане организирана од организацијата UN Women. На дискусијата присуствуваше и Министерката за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски, според која по ова прашање од големо значење се и мерките за самовработување. Меѓутоа, треба да се обрне и поголемо внимание во делот на одржливоста на самите бизниси кои што ќе ги почнат, сите кои што ќе искористат финансиска помош од мерка за самовработување, затоа што статистиките покажуваат дека на подолг рок многу од овие бизниси стануваат и неодржливи заради неможноста да се финансиски да бидат одржливи. Тука е потребна многу поголема вклученост на државните институции наспроти само периодот кога меѓународните организации ги финансираат овие мерки. Затоа не е доволно само помошта на меѓународните агенции, напротив е потребна многу поголема посветеност на државните институции, на Агенцијата за вработување и на сите единици на локална самоуправа во рамките на своите буџети да одвојуваат многу поголеми ставки на средства за потикнување на самовработувањето и вклучувањето на жените. Од суштинско значење е вклученоста на жените во работата на општинската администрација, како и тоа дека во општинскиот буџет таа еднаквост треба да биде добро одсликана, смета регионалната директорка на UN Women за Европа и Централна Азија. Ова го кажувам бидејќи овие прашања ми се многу добро познати како поранешен член на општинската администрација и како поранешен градоначелник. 19 години бев член на Обштинскиот совет на градот Рейкјавик, а 9 години бев градоначалник и гледајќи ги работите од таа перспектива, јас сум сврсно уверена дека работата на обштинско ниво, на локално ниво е она место каде што најдобро се гледаат постигнување на добри резултати доколку сите се вклучени во тие напори. Проектот е поддржан и финансиран од Швајцарската агенција за развој. Ние сме исто така многу посветени на поставувањето на родовото прашање во рамките на работењето на општините, особено родовото прашање во однос на буџетите. Она што е важно кога станува збор за буџетите е дека кога се прават тие буџети, ги вградувате, ги интегрирате и потребите и на самите жени. И тоа во тој случај имате поправична распределба на буџетите на општинско ниво. Обштините Боговиње, Битола, Струмица и Скопје се единствените обштини во Македонија кои се придржуваат кон циркуларот за родово буџетирање на локалните буџети и планирање на работните места. Министерката Ременски соопшти дека позитивно ќе се одговори на барањата на невладините организации за отворање нови прифатни центри за жртви на семејното насилство. Во однос на центрите за згрижување на жртвите на семејно насилство, Министерството за труд и социјална политика во моментот, она што ние го правиме, е скинирање на моменталната состојба на актуелниве капацитети, кои што морам да кажам, за жал, се под стандардите кои што се потребни за згрижување на жртвите на семејно насилство и сите ранливи категории по прашање на нивното право да бидат згрижени времено до моментот на решавање на нивниот причината за нивниот проблем. Капацитетите се исто така недоволни и работиме на планирање за подолгорочно планирање на подобрување на условите во веќе постоечките прифатни центри, меѓутоа работиме и на прашањето на проектирање на локации и капацитети кои што ќе одговорат на овој недостаток за кој што апелираат и женските организации, меѓутоа и на сите невладени организации кои што мониторираат и услови и испроведување на механизмите за заштита на жртвите од семејно насилство.
Речи си 1500 лица се откриени како возат без возачка дозвола во изминатите 9 месеци од годинава на Тетовското и Гостиварското подрачје. Казните достигнуваат до 400 евра. 30 на различни видови прекршоци вчера биле откриени во Тетовските засилени собрачајно-контролни активности, а кои соодветно се заокружени со 19 прекршочни и 21 мандатен платен налог, соопшти денес СВР Тетово. Речи се половина од прекршоците или 7, повторно се нерегистрирани возила. Во 5 случаи, управување без возачка дозвола, со напомена дека меѓу дивите возачи, еден управувал минибус. 30 на прекршоци исто така регистрирани се и во вчерашните гостиварски контроли, кои најмногу се однесувале на непрописно пристигнување, 8, неприлагодена брзина според условите на патот, 4 и така натаму. И овие прекршоци санкционирани се со 12 прекршочни и 14 мандатни платни налози, со напомена дека активностите со зголемен интензитет ќе продолжат и во наредните денови, дотолку повеќе што многумина возачи недоволно ги почитуваат Законот за возила и Законот за безбедност на собраќајот на патиштата. И покрај бројните интензивни собраќајно-контролни превентивни мерки и активности, што во континуитет ги презема сектор за внатрешни работи Тетово, во поширокиот Полошки регион и пред се на Тетовското подрачје, поединци, чиј број воопшто не е мал и има тенденција на евидентно зголемување, ги управуваат возилата без предходно завршена адекватна обука и положен возачки испит, вели Марјан Јосифовски, портпарол на Тетовската полиција. Најбројни се млади до 25 годишна возраст, меѓу кои се среќаваат и малолетници, а најчесто управуваат патнички возила, но во последно време и комбиња, минибуси и автобуси, кои вршат јавен превоз на патници. Најлустративна потврда за тоа се 1438 лица кои во изминатите 9 месеци биле откриени на ова подрачје, како ги управуваат возилата без валидни дозволи. Имајќи ги предвид ваквите бројки и показатели, Секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните да не ги користат возилата нивните или на близки, доколку не поседуваат дозвола за тоа. Зашто необучени за управување можат да ја доведат во прашање собствената и безбедноста на другите учесници во собраќајот, уште повеќе што престојат отежнати услови за сообраќај, влажни и лизгави коловози, маглеви утра и слично. Се апелира исто така да не им се даваат возилата на малолетници, кои неретко знаат да ги земат и без знаење на родителите или роднините, вели Јосифовски. Од Сектора за внатрешни работи Тетово подсетуваат дека седнувањето зад волан без дозвола е сериозен прекршок, предвидена законска глоба од 300 евра во денарска противредност, додека 400 евра е глобата за давање на возилото на лице без положен водачки испит. Гостиварската полиција вчера лиши од слобода 50-годишен жител на градот, пошто е предаден на издржување 2-годишна затворска казна, како осуден за фалсификување на патна исправа. 43-годишен државјанин на Албанија вчера во Гостивар бил донесен во болница во алкохолизирана состојба, при што ги навредувал полицајците. Започнати се постапки за инцидентот и за нелегалниот престој. Денес во Тетово започнува 12-тото издание на фестивалот на новиот германски филм. Фестивалот е во организација на Центарот за балканска соработка Лоја и Амбасадата на Германија во Скопје. 12-тото издание на фестивалот на новиот германски филм во организација на Центарот за балканска соработка Лоја и Амбасадата на Германија во Скопје започнува вечерва и ќе трае 3 дена. Ќе бидат прикажани вкупно 6 филма со превод на македонски и на албански јазик. Љубителите на филмската уметност ќе имаат можност да ја погледнат трагикомедијата Мед во главата вечерва во Центарот за култура во Тетово со почеток во 20 часот.
Следните два дена, на 27 и 28 октомври, проекциите на филмовите ќе бидат во Центарот за Балканска соработка Лоја. Утре ќе бидат прикажани два филма. Во 18 часот тетовци ќе имаат можност да го гледаат филмот «За една девојка», кој што спаѓа во жарн комедија-драма, додека во 20 часот историскиот филм «Државата против Фриц Бауер». На третата фестивалска вечер во петок ќе бидат прикажани три филма. Во 16 часот детската публика ќе ужива во филмот «Куќата на крокодилите». Во 18 часот ќе биде прикажен «Хердер помеѓу два света», историја-драма, додека во 20 часот трагикомедијата «Тура на животот». Сите филмски проекции ќе се емитуваат бесплатно. Инаку под мотото «Сакам филм», на годинешното издание на фестивалот на новиот германски филм се прикажуваат 10 филма во 10 града. Од ЕВА на Македонија известуваат за планирани прекини во снабдувањето со електрична енергија во Тетовско. ЕВА на Македонија АД ги известува граѓаните дека во текот на утрешниот ден, 27 октомври, поради реконструкција и модернизирање на дистрибутивната мрежа во електросистемот без електрична енергија, ќе бидат неколку населени места. Во периодот од 9 до 12 часот без напојување со електрична енергија ќе биде дел од населеното место Жилче. Во истиот период од 9 до 12 часот без струја ќе остане и дел од индустријската зона во село Долно Седларце, односно неколку стопански субјекти. Околу 20 организации учествуваат во граѓанската акција «Ние одлучуваме», која има за цел да ги информира граѓаните за сите аспекти од изборите, закажани за 11 декември. Акцијата ќе се спроведува низ целата територија на Македонија. Ние веруваме дека во Македонија постои перспектива и дека подобра Македонија е возможна исклучиво доколку младите се повеќе ангажират, затоа што политиката им припаѓа на ним и на граѓаните, а не само на политичарите. Ние навистина можеме подобро, но исклучиво со гласот и ангажманот на младите. Ги охрабруваме сите граѓани да искористат бесплатната SOS телефонска линија и да пријават било какви повреди на гласачкото право, како на пример заплашувања, притисоци, уцени или подкуп. Ќе ги следиме вработувањата, буџетските плаќања и користењето на други државни ресурси за партиски цели во текот на кампањата. Ќе го следиме финансирањето на политичките партии и изборната кампања во медиумите. Ќе ги следиме и содржините и поставеноста на информативната програма на Македонската радиотелевизија од аспект на функција на јавен сервис. Невладината Transparency International ги повикува надлежните институции да постапат по наодите од конечниот извештај на овластениот државен ревизор за извршената ревизија на финансиските извештаи на Министерството за образование и наука на сметката на основниот буџет за 2015 година, според кој се констатирани бројни неправилности при вработување лица и ненаменско трошење на јавните пари кои ова министерство ги имало на располагање. Transparency смета дека е недозволиво да се игнорираат ревизорските извештаи и поради тоа бара надлежните институции што поскоро да ги испитаат наводите од нив и да преземат соодветни чекори кон лоцирање на одговорност за сторените неправилности. Зимското сметање на времето почнува во недела 30 октомври. Стрелките на часовниците ќе се поместат за 1 час наназад, така што 3 часот по полноќ во сабота кон недела ќе се смета како 2 часот. Согласно законот за сметање на времето, летното сметање на времето годинава завршува на 30 октомври во 3 часот, така што со поместување за 1 час наназад, времето во 3 часот се смета за 2 часот. Соопшти Бирото за метеорологија на Република Македонија. Црногорскиот премиер Мило Џуканович сугерира дека Русија била инволвирана во наводниот обид за пуч на денот на изборите и ја обвини опозицијата дека соработува со Кремљ. Тој прецизира дека имало силна поврзаност со странскиот фактор во случајот кога на 16 октомври беа уапсени 20 луѓе под сомневање дека планирале вооружени напади врз него и неговите приврзаници, откако ќе бидат соопштени резултатите од парламентарните избори. Русија силно се противи на напорите на Џуканович, Црна Гора да стане членка на НАТО и ЕУ. По изјавата дека Русија стои зад обидот за пуч, Џуканович објави дека се повлекува и оти нема да продолжи на функцијата премиер. Неговата демократска партија на социјалистите како негов заменик го избра Душко Марковиќ.
Со одлука на Турскиот парламент 15. јули, денот кога годинава беше извршен обид за воен удар во земјата, во иднина ќе биде официјален празник на земјата со цел да се одаде почит на жртвите од неуспешниот преврат, објави весникот Хабер Турк. Во исто време, во спомен на жртвите на обидот за преврат, градот Казан во округот Анкара ќе биде преименуван во Кахраман Казан. Зборот Кахраман на турски јазик значи херој. Датумот 15. јули е прогласен за официјален празник на Турција како ден за оддавање на почит на загинатите при обидот за преврат. При пучот во Турција загинаа скоро 300 лица, а околу 2000 беа ранети. Нови пожари избувнаа во мигрантскиот камп во близина на францускиот град Кале, додека властите се обидуваат да го расчистат просторот. Мигрантите денеска запалиле шатори и засолништа во знак на протест против затворањето на кампот. Меѓу 6.000 и 8.000 луѓе се собраа во кампот пред почетокот на операцијата за расчистување на 24. октомври. Таму се уште има околу 4.000 луѓе. Француските власти ги носат мигрантите во други капацитети во земјата, каде што ќе треба да се пријават и ќе им се даде можност да побараат азил. Представник на француската полиција изјави дека властите ги повикувале мигрантите да не палат огнови, но ти некои од нив сепак го прават тоа, повикувајќи се на традиција. Се очекува операцијата за расчистување на кампот да трае една недела. 20 камиони со хуманитарна помош за ирачкиот град Мосул пристигнаа во центарот на курдскиот автономен регион Ербил. Помошта треба да помогне на околу 60.000 луѓе во областа каде што наскоро ќе дојде зима. Според Обединетите нации, бројот на бегалците ќе биде помеѓу 200 и 250.000 луѓе. Хуманитарни вработени и волонтери ги растовариле пакетите со помош, кои содржат шатори, чебиња, храна и облека. Најголем проблем сепак е како тие да стигнат до сиромашните. Во районот се уште има сили на джихадистите од Исламска држава, а на места има и мински полиња. Исто времено со операцијата за ослободување на Мосул започна и подготовката за изолирање на престолнината на Исламска држава во Сирија, Рака. Времето денес беше претежно облачно, покотлините магливо, со слаб локален дожд. Утринските температури се движе од 8 до 11, а дневните од 12 до 17 степени. Утре не очекува претежно облачно време, со умерен до повремено засилен северен ветер. Повремено ќе има врнежи од дожд. Врнежите ќе продолжат и во текот на ноќта. Утринските температури ќе се движат од 5 до 9, а дневните од 10 до 15 степени. Овде ги завршуваме и овие регионални вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.